Почитувани гледачи, добар ден. Вие го следите најновото издание на Отвореното студио заедно со мене Диана Ристова. Како што ви е веќе добро познато, Отворените студија ги посветуваме на теми поврзани со секојдневниот живот. Во ово Отворено студио ќе зборуваме на тема спорт, односно конкретно зборуваме за женскиот фудбал во Македонија и предизвиците со кои се соочуваат жените, но и за тоа колку младите сакаат да се занимаваат со овој спорт. Наша денешна гостинка е Бојана Иванова, фудбалер и моментално женски тренер по фудбал. Со неа разговараме за тоа како е да се биде фудбалерка во Македонија, но и за почетоците и успесите на незиниот тим. Бојана, добар ден и добре дојдовте во Отвореното студио. Добар ден. Веќе неколку години професионално се занимавате со спорт, конкретно со фудбал, па кажете ни од каде желбата кон овој спорт и што е она што ве мотивира? Значи, вака, моите почетоци почнаа од моите 7 години, кои што бев активна више 10 години. Од пред 6 месеци можам да кажам дека ја завршив мојата кариера, од кој што сега сум тренер на младински тим. И моментално сум тренер на ФК Валанда во Вардар. Значи, располагам со деца, со млади од 6 до 14 години. Мојата кариера ја завршив на моите 22 години, 21. Поради тоа што спортот во Македонија не е многу активен и гледам дека и да успееш во некое ниво, например, мора да имаш предизвици кои што ќе те терат да идеш напред. Ипак во Македонија многу не е развиен женскиот фудбал. Тоа очигледно дека е така и плюс немаме никакви резултати. Во лигата функционираат само 3 екипи кои што нема некој ниво да кажеме дека можеш да замениш некаде во страна. Значи да имаш супер лига за да се надпреваруваш, мора да ти функционира лигата. Ипак тоа е тоа. Значи некогаш имав шанса да заменам во странство, но ете не успев да останам. И сега моментално сум срекна што сум тренер на овие млади генерации моментално во нашиот регион. Така, но сепак еве, што е она што ве мотивираше да се занимавате токму со фудбал? Фудбалот. Па можам да кажам дека фудбалот ми беше уште многу млада возраст кога бев на нивните 7 години, кој што играв по улици, по стадиони така. Али не може тоа да кажам дека е нешто кој што ќе те мотивира. Ипак, спортот сум го сакала уште од мала и мислам дека никогаш нема да се откажам. И за тоа сега, кога веќе ја прекинав кариерата, започнав да ги тренирам овие млади деца, за да биде спортот успешен. Така. Сигурно сум дека многу жени ќе се согласат дека фудбалот е сепак груп спорт за жените, но сепак има навистина талентирани жени кои го сакаат овој спорт и професионално се занимаваат со него. Еве, како е да се биде жена фудбалер? Па вака, да, фудбалот точно дека е груп спорт. Ипак јас не би го кажала дека тоа е груп, ипак и ние сме цврсти жените. Значи, професионални фудбалерки има од Македонија кои што се искочени надвор. Имам другарка која што сега моментално е во Пари Сен Жермен, Франција, и тоа подпиша договор пред месец дена. Со тоа колку е развиен женскиот фудбал во Македонија не можам многу да зборам за тоа, але во странство е превише развиен, кој што жените зимаат пари од фудбалот. И мислам дека го сакат поради тоа што во странство фудбалот, женскиот фудбал е многу поразвиен од моментално состојбата како што е во Македонија. Спомнавте и на почетокот, но конкретно еве во Македонија колку е развиен женскиот фудбал, какви се можностите за жените да тренираат овде и дали има доволно фудбалски клубови каде што можат да го изразат својот талент и напорно да тренираат? Значи во Македонија има лига која што се состои од 10 тима. Со тоа мислам што 10 тима е многу малку да се каже. Ипак во лигата се надпреваруваат само 3 екипи, да кажам, тие што тренираат редовно, другите како релаксација име, само да се појават на стадиони. Тоа го кажам од лично искуство, поради тоа што јас сум била во македонска лига и знам како тоа функционира. Ипак тоа не е доволно за македонскиот спорт.
Збориме за фудбалот во Македонија. Затоа, женската А репрезентација на Македонија моментално е на мирување, од 3 години ставена, поради тоа што нема резултати, нема никакви успеси постигнато. Јас сум била во А репрезентација и тоа го зборам од чисто искуство. Другите селекции се функционираат, можам да кажам, окей, али ипак не е тоа што треба. Друго, во Македонија мислам дека повеќе треба да се финансира за фудбалот, ако сакаме да имаме некој спорт, што би рекле женска фудбалска репрезентација на Македонија. Гледано сме, како вие не знаете, вие немате никакви успеси, вие немате никакви резултати, и затоа моментално ние сме на некој ниво кој што нема, можам да кажам дека немаме никакво подигнување ниту од федерацијата, ниту од луѓе кои што, например, го сакаат спортот во Македонија. Според вас, еве, кои се предностите, а кои се недостатоците за една жена која сака професионално да се занимава со овој спорт? Па, предност е, например, да се тренира. Тоа, да, да се тренира, да си активен во спортот и еден ден да отидеш во странство, да земеш добра пара, поради тоа што во Македонија не можеш да земеш пари од женскиот фудбал, поради тоа што не сме платени, не сме, а и друго, не го гледаат спортот дека, пример, сме фудбалерки, дека треба да земаме некоја пара, кога идеме во репрезентација, во клуб, не го гледаат од таа страна. А недостатоци има полно, кои што не можам сега моментално да ги кажувам, али предноста е тоа што на секоја идна фудбалерка и кажувам да биде активна во спортот и да не се задржи во Македонија, него да иде далје во некоја земја кој што може да зима пари од фудбалот. Како што спомнавме и на почетокот, вие имате ваш тим во кој тренираат деца на возраст од 6 до 14 години, дел од нив се денеска и наши гости во студиото. Па кажете ни еве повеќе за работата на клубот, на вашиот тим, од кога постои, кој се може да тренира во него? Значи, тимот ФК Вардар Валандово, више сум 6 месеци во него, сум активен тренер на млади категории, кој што се занимаваме од 6 до 14 години, играме по генерации. Овие деца ми се 2008-2009 генерација. Имаме 2004, 2005, 2006, 2007. Значи, имаме 3 генерации кои што се направаруваме во нашиот регион тука. Чисто играме, значи, со Радовиш, Струмица, Гевгелија и Валандо. И лигата ни функционира, значи, супер. Децата се си тренираат, децата си играат на утакмици без никаков проблем. Предноста е тоа што се гледа желбата дека го сакаат спортот. Значи, немам деца кои што идат на тренинг и тренере мене не ми се тренира или денес сум јас, не ми се тренира, не сакам да играм. Значи, такви деца немам. Искрено имам деца што ме играат од срце и баш сум благодарна на нив и ете, може и они сами да потврдат. Дали во вашиот клуб тренираат и девојки, односно дали сте отворени и за тренирање на девојки и колку еве се заинтересирани девојките и девојчињата на нивна возраст да се занимаваат со овој спорт еве конкретно за нашиот регион? Да, нашиот регион, искрено, затоа и ја земав оваа Б лиценца која што ми врши услуга за понатака да се развива женскиот фудбал во Македонија. Значи, во нашиот регион има доволно девојчиња кои што се заинтересирани за фудбал. Кажувам, во нашиот тим, значи, има 20 девојчиња кои што си тренираат активно. Јас, пример, во Миравци имам 5 девојчиња кои што си тренираат со нив заедно. Имам помали нивна генерација, имам и две малку на 10-11 годишна возраст. Значи, девојчињата ми се активни и јас сум горда што има женски фудбал, пошто сакам некој да ме наследи. Пример, да видам некој што ќе влезе во репрезентација и ќе каже, јас сум од Миравци, мене ми е тренер Иванова Боен. Многу сум горда на тие девојчиња што тренира. Така. А колку еве општо младите, конкретно сега зборуваме за многу мали деца од 6 до 14 години, да, колку помеѓу нив постои интерес за спорт без разлика дали машки или женски, значи колку еве сакаат да се занимаваат со овој спорт и дали еве имате исклучително талентирани деца во клубот кои што напредуваат? Значи, во нашиот регион точно дека има, да.
стрикно зборам за меравци, кои што немаше ништо во врска со спорт. Значи, немаше децата ни да играат кошарка, ни ракомет, ни футбол. Со тоа што јас се потрудив да влезам во тренерската позиција и да превземам мерки за да они бидат активни во спортот, значи, се гледа желбата на децата одма кога веќе се кажа во меравци дека има клуб кој што може да тренирате активно. И децата од првиот чекор, значи јас на тренинг бек толку многу изненадена на првиот почеток, кога видов во колку голем број сме. Јас имам околу 65 деца во меравци кои што ми играат фудбал. Сега моментално сме во сала. Планираме некаде март месец да се селиме на стадион, кој што ипак мали се и не може да го издржат ова ладно време. Ипак децата се многу, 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 многу заинтересирани за спорт. А дали каде се надпреварувате со вашиот тим и дали досега сте освоили некои позначајни медали, признанија или било какви награди за вашиот труд? Поради тоа што сега почнаме пред 6 месеци, значи јас уште немам ништо освоено, ипак тоа се гледа на крај на сезона, но се надпреваруваме во Валандово. Значи домашен терен ни е Валандово, а си играме по региони. Пример, играме во Радовиш, играме тука во Струмица кај вас, играме Гевгелија, играме некогаш правиме пријателски утакмици во Меравци, кога ни се овозможува стадионот и кога се договараме со тренерите и стикнат Валанда. А еве, може ли да ни издвоите сепак дел од вашите успеси, да речеме, станува збор за многу млади деца, дали имале можност еве да се надпреваруваат, да докажат и да го покажат својот талент и всушност да докажат дека се одлични во тоа што го прават? Па да, па зошто да не, на пример оваа младинска лига се надпреварува цела година и на пример ако сме први на табела, со тоа сме уште ние млади, всушност сега почнавме, значи има шанси на крај, зошто на ден, например, да си први да успееш, например, да играш регионална утакмица во Скопје, кој што ќе добиеш еден медал, кој што вие деца ќе бидат заслужни за тоа. И со тоа треба многу-многу време, значи ипак јас нема да се предадам, но со тренерите, со моите колеги од Валандово, се надевам дека има многу-многу надеж да се освои некој медал. Така. Кои се еве вашите планови за воиднина, еве да речеме за тековната 2017 година? Ништо, само ќе посакам дека сакам со овие деца, значи да се бидеме во тренажен процес, да си тренираме редовно, успесите ќе си дојдат на виделина. Ипак овие млади деца, значи треба многу-многу-многу да тренираат за да на пример покажат некој успех. Но јас нема да се предадам, ние се тренираме редовно и многу сме задоволни со тоа. Децата се гледа желбата кај децата на пример дали сакаат да тренираат или не. Ако нема заинтересираност, значи јас нема што да работам со нив. Ипак спортот е на прво ниво, јас секогаш ќе кажам дека дали станува збор за млади, стари, средни луѓе, значи нема, не е тоа, значи мора спортот да си спортува секој кој што стварно има значење во спортот. Така е. Еве, што би им препорачале вие, како би ги мотивирале жените да се занимаваат повеќе со овој спорт, секако оние кои што имаат афинитети кон овој спорт, и сличните спортови на овој, кои, како што спомнавме и предходно, повеќе ги сметаме за машки спортови. Што би им препорачале? Значи, вака, борам стрикно за жени. Јас искрено ќе кажам дека поради тоа што ги тренирам децата, имам и женски тим, кој што моментално се занимавам и со пилатес и фитнес. Позов до мојот тим во Меравци, кој што не има во голем број, 50 жени сме на секој тренинг и со тоа жените го прифаќаат спортот, ја гледаат тој начин да искористат време и да искочат од дома за да еден саат се посветат малце на спорт. Ипак, во Меравци нема ништо, со тоа и на тоа се посветив и сега моментално си тренирам и женски тим, стрикно женски тим на фитнес и пилатес и плюс женските што си ги тренирам во фудбалскиот тим.
Ви благодарам, а сега би сакала да ги да им поставам неколку прашања и на нашите досега најмлади гости во отвореното студио, па еве може да ни се представите, да ни кажете зошто тренирате фудбал, од каде желбата за тренирање на фудбал и дали сакате еве да бидете еден ден во иднина познати светски фудбалери, кој ви е идол? Хајде поред. Кажи ли како се викаш? Мати. И зошто тренираш фудбал? Чеки само. Така, ајде. Мати го сакам спорт. А кој ти е омилен фудбалер? Роналдо и Меси. И сакаш еден ден да бидеш како нив? Да. Добро, ајде сега ти. Јас се викам Андреј. Тренирам бидејќи го сакам спортот. А омилен фудбалер тебе кој ти е? Он има голман. Голман, ајде да чуеме. Мануел Нојер. И ти си голман, така? Да. Добро, а колку години имаш? 8. Браво. Ти? Теодор. Подај му го микрофонот само да може да го слушнеме и него. Теодор. Добро, ти колку години имаш? 7 години. А омилен фудбалер тебе кој ти е? Или многу се? Реал Мадрид. Добро, фудбалски клуб и друг? И Бацелон. Добро. И тебе? Тебе кој ти е омилен фудбалер? Роналдо. А колку години имаш? 7. И зошто сакаш да тренираш фудбал? Дека ми во спортот. Браво. Ви благодарам јас на сите уште еднаш што бевте наши денешни гости. Ви посакувам многу успех вам како тренер, ним како фудбалери. Се надеваме дека во иднина еве надалеку ќе се прочујат и ние како македонци ќе бидеме горди што еве на представуваат, па можеби и во странство, не само во Македонија. Ви благодарам. Значи се надевам во иднина ќе се работуваме пак во емисија. Така. Почитувани гледачи, и вам ви благодарам што бевте дел со нас во овие неколку минути. Ви посакуваме пријатно расположение, исто како што е и нашето во моментов со овие драги, мили гости. И останете со програмата на телеканал А1. Пријатно!